Во рамки на тековните активности предвидени со годишната програма на градоначалникот Игор Поповски, локалната самоуправа интензивно се работи на остварување на активностите за подобрување на патната инфраструктура во градот Пехчево. Во моментално се направени улицата Партизанска и улицата Питогули и, колку што можеме да видиме, тука кај што присуствуваме е паркингот во центарот. Целата инвестиција за сите улички што ги имаме направено е во вредност од 2 милиони денари, од сопствен буџет се средствата и така секоја година имаме во план да прошируваме и да ги надградиме сите помали улички, пешачки патеки со сопствен буџет. Имаме предвидено и за догодина во истата вредност пак да направиме нови такви улички. Со инвестиција од над 1 милион денари, издвоени од буџетот на општина Пехчево, се изгради улицата Питу Гули. Станува збор за извршување на земјените работи и вградување на бекатон плочки во должина од околу 300 метри и ширина од околу 3 метри. За вредноста на проектот поплочување и проширување на улицата Партизанска, општината од сопствениот буџет издвои околу 500.000 денари. Проширувањето и уредувањето на паркинг просторот со бекатон плочки во центарот на Пехчево исто така е од големо значење за граѓаните. Сега капацитетот за паркирање на возила изнесува околу седумдесетина. Паркингот е со површина од 500 квадратни метри, а за реализација на овој проект општината издвои околу 600.000 денари.